Иштван Фаркаш стои на пешачката зона во Нови Сад и го продава списанието Лице улице. Никогаш не извикувам лице улице. Не им приоѓам на луѓето и не им се обраќам директно, туку имам поинакви начини на комуникација. Преку овие надписи. Дури кога тие ќе ми придат, ако сакаат, тогаш започнувам разговор со нив. Иштван Фаркаш го продава уличното списание Лице улице во Нови Сад од 2021 година. Постоењето на улични весници за него е можност и потреба да се посочат различни феномени во општеството. Тој ги продава списанијата на универзитетскиот кампус во Нови Сад. Другите продавачи веројатно би ја ставиле во преден план можноста за заработка, можноста за гола екзистенција. Кај мене таа промена не се случи. Денес живеам во истите тие екзистенцијални услови како и пред да почнам да го продавам списанието. Но главната промена, тоа што добив можност повидливо да го работам она што го правам целиот живот. Токму тоа, укажувањето на негативностите, на негативните појави и можноста на тој начин лично да придонесам за промени. По професија Иштван е педагошки асистент, во моментот е општествен активист, но и писател, актер, ромолог. Пишувам песни и кратка проза, преведувам туги песни од српски на унгарски и обратно, организирам културни настани, на кои му возможувам на луѓето да и се представат на публиката и уште многу други работи. Во Нови Сад сега има 13 продавачи на списанието. Таму Лице улице функционира во рамки на Сдруженијето на граѓани Патрија. Јована Ќојдер. Дефинитивно. Иштван е еден од продавачите кој својата улога не ја доживува само преку продажбата на магазинот, туку на Лице улице гледа како најавен простор во рамките на кој лично може да придонесе во борбата за поправедно и посолидарно општество, како и за различни општествени прашања. Поголемиот дел од луѓето повторно се враќаат да купат откако еднаш веќе купиле магазин од него. Тие пораки не потикнуваат и инспирираат повторно да размислуваме за различни социјални прашања и за тоа каде е нашата одговорност во ова општество. Еден од слоганите на списанието Лице улице е да бидеме солидарни. За мене, солидарноста не значи да му дадам на некого 1 динар, век на леб или едно ќебе со кое ќе се покрие. Бидејќи со тоа можеби му се решава само следната ноќ, но тоа не е солидарност. Тоа е милостина. Солидарност е да се биде со него во борбата за промена на условите, за да нема потреба за таква помош. Мислам дека го имам тој оптимизам, затоа што токму тоа ми помага од ден на ден да правам нешто. Да не се откажам. Видео серијал на Лице в лице за луѓе што ја живеат промената.